Вечерашната емисија, драги гледачи, Типски Соколи, ја посветуваме на карате клубот Македонка, клуб со богата и длабока традиција, во кое што како тренери фигурираат Сашко и Кирчо Патаклиев. Тие оно што ќе го посеат, го жнеат каратистите со освојување на награди и на безбројни медали. Повод и причина за вечерашното издание е најновиот успех. Во состав на македонската репрезентација тие беа на Европско првенство во Вадар Јустилот во градчето Удине во Италија и сосема заслужено го освоија првото место. Се искачена на високиот европски трон во машка конкуренција додека девојките беа сребрени, односно втори. Забележуват и сами, славеничка атмосфера, знаат спортистите тоа да го прослават. Шкрти се на зборови, меѓутоа на татумите се одлични и затоа ја освојуваат медали. Но да го започнеме разговорот како и што и следува. Личи карта на клубот и на новите успеси и резултати. Реков во најавата, емисијата посетуваме на карате клубот Македонка, а реков и за еден од тренерите Кирчо Патаклиев, прекален борец, освојуваше многу медали додека се надпреваруваше, а сега еве она што ќе го посее го жнеат твоите ученици. Честитки за неновиот успех. Јас реков во најавата, но да ја доловиме сликата. Бевте во Удине како представници на Македонија, како тренер на карате клубот Македонка и како селектор на македонската репрезентација. Збор два за неновиот успех. Прво, нели, добро вечер до вашата телевизија. Благодарност многу што не пратите, значи нонстоп се што кажеме, значи пренесува се реално и поштено. Значи и понатаму ќе продолжиме да соработуваме со вашата телевизија и така да можам да кажам дека 39-то правенство, европско правенство на Вадар Јустилот, значи у карате, за прв пат учествуваат и кадети и јуниори. Предходните години беа само сениори, значи сега се фрлија и кадети и јуниори на ова правенство. Значи карате клуба Македонка настапи со 7 такмичара. Значи за мене тоа е еден од најголемите успеси за тоа што го тренирам овај спорт и Вадар Јустилот више тренирам 38 години, значи мислам дека треба сам горд на мојата школа и на моите ученици. Значи ја би, знаеш, оште импресиите не ми се доловени сите што сам ги доживеел тамо во Удине. Значи, како да ви кажам, среќен сум што дени постигнам ве таков резултат. Али во ми дава за право дека еве Марија ќе оде на светско правенство у Париз, значи да и даде мене потик за да може да направи нели некој резултат на тоа светско правенство. Импресиите тука од, ја би почнал од најмалецките, значи тоа е Јована Георгиева и Бојана Манева, значи они се носители, они се репрезентативки на Македонија. За жал не можевме да се пласираме од, го кажав, од претходно многу слабо судење во Македонија. Така да на страна сме подобри него во собствената држава. Али тоа ќе го оставиме негде да каже времето, дали сам бил во право или не сам бил во право. Значи ние отидовме еве таму они двете, едната е на минус 54 кила, другата е на плюс 54 кила, значи успеат да дојдат до второто место, значи победувајќи 2-3 противнички пред и тоа квалитетни противнички и стана втори. Тука ќе го еве више одеме по у сениорската конкуренција што е малку таму и тука е Гогов Ангел исто така беше он јуниор до 68 кила. Тоа му е за него големо искуство, значи да продолжи со каратето, да може да почне да вежба, значи да се спремаме за наредната година. Имаме европско и светско на кадети и јуниори. Значи више во е фактички на подготовка за наредната година што ќе се одвиват, значи на тие званични европски и светски првенства што сите трчиме таму да земеме некој голем успех да се направи. Највише сега ќе ви кажам дека сам изненаден од добрите борби и самиот како селектор и како тренер на карате клуба Македонка и селектор на ова Вадар правенство, Вадар Јустилот, да речеме, сам изненаден од моите картисти за желба за победа. Значи желба за победа, да кажеме дека сме вредни и дека можеме да го носиме грбо на репрезентација на Македонија. Тука ти е Горан Иванов, значи он со успешно 4-5 борби да победиш, да дојдеш, да бидеш на врло, да бидеме испред Италија, испред Шпанија, испред Русија. Тука е Украина, значи тоа се веле сили у каратето. Сега љубителите на каратето, значи познавајќи го каратето, луѓе што го познават каратето, знаат више јас што зборам. Значи може
да кажеме нели некој си дали е Азербејџан, Азербејџан е велесила у карате. Значи збореме Украина велесила у карате. Секој кога категорија го освои златен медал? Горан го освои на плюс апсолутна категорија, тоа плюс 84 кила. Тука доваѓа Рилак, значи повторува го успехот, беше пети на званично европско. Никола Рилак. Никола Рилак, да, беше пред 2-3 години беше званично пети у Европа у Париз. Значи сега стана европски првак на вадриот стил. Тоа му е категорија минус 67 кила. Значи тоа е исто така имаше 5 до 6 борби сите со победа, знаеш тоа деве моментално се ежам у моите изјава што сам дал. Тука више можам да кажам дека и Сашко Патриев постигна одлични резултати. Неговите борби беа со 8-0, на крај 6-5 изгуби. Во финалот, значи тоа е сребрен медал, да. И потоа почнавме екипните првенства, значи тоа екипните првенства почнаа многу касно, може да кажам. Али ја мислам дека и одржавме една добра лекција по карате на тие велесили во карате, значи тие и Македонија се става више на таа листа дека е велесила у карате. И сум многу горд. Да речеме тука Сашко Патраклиев, Никола Рилак од Македонка и Томе од Феникс Радовиш, значи дечкото исто така има освоено пето место во Европа, бил и балкански првак, значи отидовме таму со квалитетна екипа. Што да ви кажам? Нема екипа која што не падна, дали ќе биде само финалето беше 1-0 со подобар резултат, Сашко победи со 9-1, значи резултатот беше пресуден тај за да се доделе првото место со Русија. Значи иначе во екип на конкуренција. Во екип на конкуренција. За мене тоа е крем на каратето, значи екипната која ги браниш боите на својата држава, значи и на клуб и на се, значи тука се познаваме колку сме македонци и што можеме да направиме. Во машка конкуренција златен медал, во конкуренција на девојките во женска сребрен медал. Па да ви кажам право исто екипно. Значи ја победивме Шпанија екипно со девојките, ја победивме Италија, изгубивме од Украина. Во финалето. Значи украинките, значи не ме изненадија, знаеме кои се велесила во карате. Така да заслужно украинките освоја прво место. Значи тука можам да признаам дека не да се моите слаби, туку бе ми изненадени со нова школа на карате. Да ги посочиме. 7 минут карате клуб од Македонка, по име и презиме, да ги повториме сите. Значи вака, значи прво ќе почнам од девојките, нели што ми дава посебен чест, тоа е Јована Георгиева, Манева. Јована Георгиева, кој медал? Она е второ место, сребрен, да. После Бојана Манева и она исто сребрен медал. Идеме Гогов Ангел, он е јуниор на минус 68 кила, значи он е трето. Он е бронзен медал. Идеме на тому Рилак Никола златен медал, Горан Иванов златен медал и Сашко Патраклиев сребрен медал. И у екипата, значи екипата беше составена 3 плюс 2. Значи тоа беа Сашко Патраклиев, Никола Рилак, после имаме Горан Иванов и Тунев Данијел. Значи тоа е експедицијата што беше од карате клубот Македонка. Значи јас сум презадоволен и ми дава волја за работа, значи да работеме. Апел до сите љубители на каратето кои сака да ги запише нивните деца, ние сме отворени 24/7, значи за сите деца. Имаме групи, секој нека повеле, нека виде услови за работа, мислам дека више за кратко време карате клуб Македонка и со соработка со двојца, тројца професори отвараме корективна гимнастика, значи во Токму тоа ми беше следното прашање. При секој доаѓање забележуваме некои новитети и резултати, и резултатски и вака гледајќи го интериерот, односно салата, што предвидувате се понатаму да отварате? Знам дека се работи за спортски центар, меѓутоа еве вие го доловите тоа. Виде да ви кажеме да работа. Значи, мене ми е, јас се бавам многу години со спорт и за мене само спорто дава, нели, квалитетен живот. Сакам да направам здрава нација, сакам да направам здрави луѓе во Штип и сакам да направам добри спортисти. Значи, не ги жалам парите, сите пари што ги имам ги давам во спорто.
Значи 95% од моето примање и од примањето на мојата фирма и сите работи ги уложуваме во спорт. Значи, еве, корективна гимнастика имаме, ќе имаме и базен, ќе имаме и напред тениски игралишта, 2-3, значи, ќе има, да има се изненадување, да не го кажеме сето тоа што не чека, значи, идеме напред и сакаме да направиме, мора да има реформи укратко. Мора да направиме, прво, за да имаме квалитет, мора да направиме квантитет. Значи, ако немаш квантитет, не ќе немаш ни квалитет. А за да направиш квантитет, треба да имаш услови за работа. Значи, ние се трудиме што подобри услови за работа, да имаме се по-квалитетен кадар да работа со тие деца што доваѓат, нели, деца на тренинзи и да обрекаме повише внимание на нашите млади поколенија. За постигнавте и забележите резултат на Државното правенство во конкуренција на оние силни екипи, Мак Петрол, Металург, да, бевте сосема високо на врвот, што ќе рече дека и покрај оние силни спонзорства на овие силни екипи, трудолюбивоста вашата и на вашиот син, кој работи и како тренер, меѓутоа и се уште е активен на преварувач, дава плодови, односно постигнувате врвни резултати. Па да ви кажеме на работа, ние постигнуваме врвни резултати, со ова Европско правенство на Вадриу Стилс, значи му дава на седми заправо и имаме направено, како да ви кажам, еден мал договор, успен договор, се додека не постигне резултат на званични европски и светски правенства, значи нема да се откаже од карат. Значи, ќе работи и као тренер и ќе работи како такмичар. Значи, кој треба да биде такмичар, јас сум тука, што ги водам тренинзите, значи, комплетно ги водаме тренинзите. Така да, ја мислам дека карате клуба Македонка више е званичен фактор у нашата Поздав държава. Штипски бренд. Да, поздав Штипски бренд. Не смееме да го прекратеме, нели, Штип е како посебен град за каратето. И сениорската репрезентација беше составена од 5 души штипјани, значи секој пат карате во Штип ки има и ки има. Така да некој, нели, залаз на кариерата на водење на клубот и некој почеток, значи тука мора да препуштаме на помладите за да може да водат, да работат, они имат повеќе ентузијазам, имат повеќе елан за работа. Така да многу ми помагат, нели, работата што имам, едно 7 души инструктори у салата работат, значи дава резултат. Нашата реформа, нашиот карате клуб, не е тоа само мој карате клуб, значи нашиот карате клуб, зборам и за тие тренери што работат тука, 7-8 млади луѓе, така да, мислам, не може еден човек да постаса од 150 до 200 деца да воде, нема ни еден толку голем стручњак за да може тоа да каже дека он тоа сам го направил. Сам за нигде не е човек, значи мора да има со тебе екипа, екипата прави се. Календарски веќе сме во финишот на годината. Дали ви очекуваат уште некои позначени настапи? Па позначени настапи сега од 10 до 16 Марија Јованова воде на подготовки за ноември. Да, ноември. Марија през името? Јованова Марија, значи она се пласира на од државно правенство и изборни турнири, се што беа, се е прва. Значи сега ќе оде на светското правенство во Париз. Во овој месец, при крајот на месец, оде на светско правенство во Париз. Да ја посака би успех, сигурно. Јас се надевам, нели, да не презентира, добро да не презентира. Ке биде тешко, мислам дека ќе успееме. Имам толку доверба во македонското карате, така да мислам дека ќе успеат. Штипјани се познати во каратето, еве, самите резултати зборуваат за тоа. Вие бевте врвен спортист сега како тренер. Вашата работа еве се гледа преку освојувањето на медалите. Што ќе порачате на идните генерации, на штипјани? Па јас да ви кажам на работа, значи мене мојата волја ме одржава у живот. Значи така речено у живот у каратето. Значи кој имам противник, сакам да го победам на спортски начин. Значи само тренинзи било што. Значи може да има и од мојот клуб незадоволни. Значи не може да бидеме сите задоволни. Може да има и од други клубови незадоволни луѓе. Значи пак да продолжам со каратето затоа што мислам карате тоа е или спорто за мене е живот. Значи тоа е пред се, како да ви кажам, значи ја ако не дојдам во сала денес, значи не можам да се замислам дека живеам. Сакам сега еден по еден да ги повикаме оние кои што беа во Италија. Во заеднички разговор да ја доловиме сликата на гледачите. По ваш избор. Ние, да ви кажам право, дека 90% од борбите не се снимани. Во емисија, нели, тука имаме еден мал коктел свеченост. Е, да ни овозможите, но пола саат или саат емисија.
да дојдеме со комплетни снимки за да можеме да го да доловат и нашите граѓани како ние сме биле таму, како ја представувавме Република Македонија и градот Штип. Предлагам сега накратко краток разговор, еве еден по еден да ги повикаме. Сашко Патраклиев, го најавивме и како тренер, меѓутоа тој се уште активен надпреварувач кој што со своите резултати допринесува за зголемување на успехот на карате клубот Македонка. Еве збор, да, се уште се под импресија, меѓутоа сигурно ќе издвоите некои звездени моменти од Удин Италија. А вака, ова што го освоивме во Италија ни представува голема чест и голем успех на мене лично и на карате клубот Македонка, а воедно и за цела Македонија. Имав 8 тешки борби, од кои 8 се добиени по резултат 8-0, од кои репрезентации беа велесили на каратето Русија, Украина, Шпанија. Ова Европско првенство представуваше за мене еден од најдобрите турнири, меѓу најјаките турнири, досега што сум ги одел. После светското официјално и европско официјално, порете ова Вадерио Европско првенство и Вадерио Светско првенство. Ке продолжаме да вежбаме со иста, со истат темпо, застанување нема. Ова на кое планирам да се посветам е по-интензивно тренирање со помладите генерации на клубот, за да извадиме и некои такмичари надвор од нашите граници. Мала би рекол обрна екипа, членови повеќето само еден од страна, другите сите од карате клубот Македонка. Како беше за време на преверувањето? Бидејќи знаеме дека колективниот дух, иако се бореме екипно или во поединечна конкуренција, сепак тука е чувството на колективниот дух присутен. Имаш ли бодре еден со друг, бидејќи сепак се работи за престување и на вашиот клуб и секако на воите на Македонија? Така, па секако дека имаше бодрење. Во секој чекор бодрење се бодрат своите колеги и само со бодрење се прави голем успех на такви надпревари. Од разговорот тебе со вашиот татко, кој што е и тренер и селектор, исто и вие, дознав дека и вие рековте дека во Удени беше самиот крем на европскиот карате врв во Вадерио стилот. Како реагира тие, еве една мала Македонија со своји 2 милиона народ, освоја еве злато, сребро, бронза? Па од почетокот мислам дека со мало подценување влего спрема нас и затоа тоа излезе такви лоши резултати ни излегоа на Украина, на Русија, со мало подценување према нас и тоа. Сигурно судењето е објективно, бидејќи самите освоени медали зборуваат за тоа. Да, судењето беше средна класа. Не беше врвот на судењето ептен врвно, ама може да се каже дека во средната класа. Задоволни, сректи се враќате од Удини. Да, задоволни, сректи. Јас се благодарам, се надеж дека еве овие успеси ќе продолжат како на поединечен, така на екипен план, како тренер и како надпреварувач. Благодарам на вас. Горан Иванов беше дел од оваа екипа, па ќе ни кажеш за твојот успех, што освои, како освои, кои беа противниците? Па јас на ова европско првенство, значи го освоив првото место, противници ми беа во прво коло се срахатна со противникот на Италија, го победив со 3-0, во второ коло со Англија, тој го победивте со 6-2 и во финалната борба со Русија го победив со 8-0 резултат, со што станав европски шампион на ова првенство во Италија. Тоа е во поединечна конкуренција, сигурно настапи во екипи. Во поединечно, во кој категорија се случи ова? Во поединечно, значи ова место го освои во тешка, во плюс 84 килограми. Во екипна конкуренција исто така го освоевме првото место. Во екипата БМЕ, јас, Сашко Патраклиев, Никола Рилак, Томето Тодоровски и Данил Тунев. Имаш ли подошка од колегите и од колешките, бидејќи тука беше женската екипа, додека траја борбите? И како беше чувството? Чувството, значи, на ова првенство беше многу, многу добро, имаше многу
добра подршка, не подржува сите, дава колку може се од себе, исто и ние се боревме за да го освоиме ова првенство. Домине и Никола Рилек, дел од оваа експедиција на карате клубот Македонка во состав на македонската репрезентација. Збор два за твојот учинок. Па вака, јас се такмичи во категоријата минус 67 во сениори. Имав 4 победи до мојот успех, значи прво место на Европското првенство. Мојот пат до успехот беше прво коло над прорувачот од Велс, кој го тепав со резултат 5-2. Второ коло ми се падна над прорувачот Португал. Него го победив 8-0. Во полуфинале се паднав со домакинот Италија. Со него имавме неизвестна борба, во која на крајот јас победив со 1-0. И во финалето се паднав исто така со надпреварувачот од Велс, кој ги победи сите предходните со голем резултат. Јас успеав да го победам со 8-0. Да, тоа. Сосемо заслужено злата медал. Беше во состав и во екип до репрезентација. Да, така. Бев во состав во сениорската екип на репрезентација. Нашиот пат таму до успехот беше прво коло со... Прво коло бевме слободни, второ коло се паднавме со репрезентацијата на Ирска, кој ги победивме со резултатот 2-0. Во полуфинале се паднавме со врло спремни и јаки надпреварувачи од Украина и нив ги победивме со резултатот 2-0. И на крајот, во финалето се паднавме со една многу незгодна и силна репрезентација на Русија. Со нив бевме нерешено 1-1, но со поголем број на поени, кој тука беше највеќе заслужен мојот тренер Сашко Патраклиев, што го победи на прорувачот 8-0, ги тепавме на поени. Еве прашање за тебе, дали во оние слободни моменти имаше некој македонец да ви прииде, да ви посака успех? Па да, имаше една интересна случка, каде баравме салата. Не знаевме дека е салата и јас лично отидов да прашам еден минувач за салата и тој се погоди баш од Македонија, од Девар. И ни кажа дека е салата и таа... Тоа е еден шо од Македонците. Значи, и други наши, да. Да. Инаку чувството добро е кога се победи, кога слава другарите. Да, да, нормално. Значи, европски првак, значи, и тоа и во поединечна, и во екипна конкуренција, чувството е многу... Знаете да го прославите заеднички. Да, значи, забавата беше до раните утринските часови. И... Тоа е. Друго, сакам да се заблагодарам до сите луѓе кои ме поддржаа да отидам на ова надпреварување, кои ми овозможија и средства, и време, и внимание. Да? Исто така и на моите тренери кои напорно работаа со сите нас. Ева уште две представнички на панешниот пол, девојките. Јована Георгиева, збор два за твојот наспех. Еве, направен е голем успех. Точно така, освоив сребрен медал во конкуренција девојки кумите, кадетки минус 54 килограми. Издвоив победа над представничка на Холандија, а изгубив во финалната борба од представничка на Украина. Го сметам секоја борба ја сметам за своје искуство и поттик за многу поголеми успеси натаму и да се надеваме со уште подобар и поголем резултат на светски, европски и балкански првенства натаму. Ова е круна да се освои второ место во Европа во женска конкуренција, машките прве голем успех. Годинава, кои резултати ги имаш позначајни?
позначајни резултати оваа година беше седмото место во Баку, Азербејджан, на официјалното карате првенство, но се надпреварува во друга категорија, односно во помала категорија. Позначајни резултати со така влегувањето во репрезентација со тоа што се, со тоа се стекнав за учество во Баку. Мислам дека е тоа. Сигурно тука се мощни силни оние изборни првенства во Македонија, каде што е оно предимство, првите три места водат на значени на преварување. Точно така. Значи репрезентацијата секоја година се бира со Бергер систем, односно најдобрите четири од државното првенство прават борби меѓу себе и она која ќе изви најголем број на победи станува потенцијален репрезентативец на Македонија. Така бев јас во минатиот февруари. До крајот на годината дали дочекуваат уште настапи? Па ќе видиме, но мислам дека сега за сега не. Домине и Бојана Манева, која што ќе ни каже еве за нејниот настап, импресиите од Тудине и освоените резултати, остварените. Јас исто така го освои второто место на Европското првенство во Вадор Јустил. Ја победив првата борба со Италија и загубив во финалите од Украина. Настапи за репрезентацијата во екипна конкуренција, така? Да, исто така зеовме второ место, загубивме во финали од репрезентацијата на Украина. Како е чувството еве кога настапуваат ваши другари од репрезентацијата во поединец во екипна конкуренција? Има ли бодрење, има ли помош? Да, да, има. Секој за секој се бореме, кога еден се боре, другите го бодреме и така натаму. Да не посочиш позначајни резултати кои ги оствари годинава, ако се сеќаваш? Па, второ место на Македонската карате лига на Македонија, то. Честитки за резултатот еве и за тебе исто прашање, да не заборам, дали имаш настапи до крајот до годината или тоа е крај на ова календарска година? Па ќе видиме сега за сега не. До мене е Марија Јованова, која што не беше со своите другари и другарки во Италија, меѓутоа се подготвува за еден значаен настан. За кој? Се подготвува за светското првенство во Париз. Кога ќе се одржи тоа? Сега на од 21 до 25 ноември. Инаку, дали има исполнување на норма? Кој беше учинокот за да отидеш на ова светско првенство? Учинокот беше да освоам прво место на државното првенство и на плейоф од турнирот што се состои од секој со секој што се бори. Во колку категорија настапуваш? Плюс 68 килограм. Кои позначени резултати ги оствари оваа година? Еве, да рековме, круна е ова државното првенство, меѓутоа сигурно во текот на годината имаш учество на многу меѓународни турнири, државни првенства. Па имав државно првенство до 21 година, таму освои второ место. Не се пласирав за европското првенство. Потоа се одржувале државното првенство и сега сум спремам за Париз. Што очекуваш таму? Дали знаеш кои ти се кандидати? Дали имаш некаде средба со нив на некои од меѓународните турнири? Па имам, очекувам да голем успех. Имам со Србинката, Гркинката, ти. Ти се знаеш. Да, поточно ти, а сега за другите ќе видиме натаму. Правило е спортистите да се шкрти на збори, меѓутоа кога се расврдат на тубите, тогаш и искри летаат. Да. Јас ти благодарам, ти посакам многу успех. Да. Ова е мал дел од историјата на карате клубот Македонка, зачинет со последниот успех. Да повториме, сениорска репрезентација на Македонија, костурот од членовите на карате клубот Македонка, прво место на Европското првенство во Удини, Италија, во Вадар Јустил. Женската екипа сребрена, при тоа и во поединечна конкуренција постигна одлични резултати. До следното издание на емисијата Штипски соколи, останете со здравје и уживајте во програмата на Ирис Телевизија. Пријатно!